Фам фатал од Битола клекнала половина пробиштипски мажи под нозе. Најмалку 30 пробиштипјани на возраст од 25 до 35 години тргнале по Битолчанката, па пред нејзините зборови не штеделе ниту енергија, ниту пари и секој од нив поединечно на неа и дал од 50 до 500 евра. Станува збор за битолчанката МК, која на јавноста е добро позната по серија измами за работа во странство, но очигледно нејзиниот идентитет не бил добро познат во Пробиштип. На младите пробиштипјани битолчанката им ветувала работа во Грција и Црна Гора преку летото за провизија од 50 евра. Оние кои имале амбиции да печелат во Германија, требало да платат 500 евра. Освен лични контакти со пробиштипјани, битолчанката имала и оглас за посредување. Шемата на измама била добро разработена, па во сиромашниот и без работа Пробиштип таа запалила добро. За да нема сомнеж, посредничката и клиентите потпишувале договор пред нотар, но откако ќе плателе, битолчанката исчезнувала заедно со парите на пробиштипјани. Најновата измама на битолчанката ја истражува полицијата, а во меѓувреме на сите им се советува внимателност. Очигледно битолчанката е вешта, а сиромаштијата со отворени очи сонува за работа во странство, па е лесна жртва на измамници.